Тројца Штипјани физички нападнале свој сограѓанин, нанесувајќи тешки телесни повреди. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава против МН 20 годишен, АН 19 годишен и АТ 36 годишен сите од Штип, поради постојање основи за сомнение за сторено кривично дело учество во тепачка. На 26 септември 2024 година во Штип пријавените физички го нападнале РН 42 годишен од Штип и му нанале тешки телесни повреди.